Источниот регион доживува екзодус. За 20 години изгуби град со големина на Кочани, покажуваат денес сообштените резултати од минатогодишниот попис. Сега во регионот има само 150.234 жители, што е за 31.600 жители помалку, или за огромни 17,3% во споредба со 2002 година. Поединечно, најголема демографска апатија доживеала општина Зрновци, која за две децении изгубила речиси 50% од жителите. Тоа е тренд започнувајќи пред две децении. Мигрира населението, првично беше од економски аспект, односно за подобар живот, за подобри животни услови. Ќе преземеме се и ќе донесеме, ќе изработиме стратегија за задржување на младите генерации во своите општини. Веднаш зад Зрновци се Берово, Делчево, Пехчево, Чешиново, Блешево и Виница, кои во просек изгубиле по 27% од населението. Процентот, кој го спомнувате, е евидентен и висок. За жал, политиките на нас со години, на кои не се обрнуваше доволно внимание, го покажа сега својот резултат. Ние како општина, во рамките на законски дадените надлежности, воволен мандат предходниот, во што можеме се грижиме за населението кое барем во моментот живее и работи во општината, да го задржиме, меѓутоа сепак трендовите, глобализацијата си го прави своето. Нешто помалку во овој период демографски страдале Карбинци, Кочани, Македонска Каменица и Пробиштип, кои изгубиле 15 до 17% од населението. Најмал одлив има Штип со само 16%, и тоа е делумно светлата точка во оваа црна статистика. Па, генерално политиките кои што во минатото значаа отварање на Универзитетот Гоце Делчев, отварање на технолошко-индустријска развојна зона, донесувањето на странски директни инвестиции и отварањето на нови работни места, сметам дека се едни од причините заради помалата стапка на иселеност компаративно со другите општини од регионот. Според овие податоци, сега Штип во моментов има 44.866 жители, Кочани 31.602, Виница 14.475, Делчево 13.585, Пробиштип 13.417, Берово 10.890, Македонска Каменица 6.439, Чешиново Облешево 5.471, Пехчево 3.983, Карбинци 3.420 и Зрновци 2.086. Не подобра е ситуацијата и во државата, од каде се којдневно по различни причини на пат во еден правец годишно заминуваат поречиси 10.000 граѓани, што на дневна база е по еден автобус. Вкупното попишено население изнесува 2.097.319 лица. Вкупното резидентно население изнесува 1.836.713 лица. Вкупното нерезидентно население изнесува 260.606 лица.